Промените во архивирањето денес беа презентирани пред штипските бизнисмени. Ова е трет од тие низа на настани кои што го организираме денеска, на кој што е поканет претставник од Државниот архив на Македонија за да разговара со компаниите, да ги советува компаниите за правилата, законите и процедурите кои што е потребно да ги следат во рамки на овој закон. Колку ваквите презентации им помагаат на бизнисмените? Има што да се виде, да се научи, да се пратат тековните активности у сферите на производството, околу водењето на деловодните книги, средување на архиво. Треба да се усогласиме со новите законски регулативи у оваа област и сметам дека и тоа ќе ни помогне за да одговориме поуспешно работење и средување на административните документи. По презентацијата, измените ќе мора да се спроведат и во пракса, а во тоа на фирмите ќе им помогне Бизнис центарот за поддршка на мали и средни претпријатија. Потоа би имале B2B средби, со што малите и средните претпријатија би оствариле директен контакт со фирмите. Инаку овој проект се спроведува со техничка и финансиска поддршка на Министерството за локална самоуправа и UNDP.